Осогово ја продолжува сезоната со осцилации во играта. По победата над Тркања минатото коло од 5:1, во 21-то вонредно коло од Третата фудбалска лига Исток доживеа тежок пораз на гостувањето во Делчево од Брегалница Голак со 3:0. Натпреварот Слога 1934 Баби не се одигра, бидејќи гостите од Штип не се појавија на теренот во Виница, додека натпреварот Плачковица Рудар е одложен. Останати резултати од 21-то коло: Каменица САСА Чешиново 6:0, Астибо Карбинци 2:1, Напредок Здравје Радово Работник 4:0 и Тркања Беласица 1:0. Поради изборите в недела, наредното 22-ро коло на програмата е поместено за в сабота. На табелата води Беласица со 55 бода, пред Слога 1934 со 47, Напредок Здравје Радово е на третата позиција со 43, Брегалница Голак е четврта со 42, Осогово останува на петата позиција со 39 бодови.